Емилија Веселиновска, професорка по хемија во Основното училиште Толи Зордумис, и годинава беше дел од хуманитарната иницијатива „Подели пакетче, подели радост“ на Здружението за поддршка, интеграција и ресоцијализација „Линк“. Подароците се наменети за деца во социјален ризик од руралните средини. Најголема радост е да се видат детски искрени насмевки, кои не учат од ден на ден како да продолжиме со вистинското значење на животот, вели Веселиновска. Чест и задоволство ми е што и оваа година бев дел од оваа хуманитарна иницијатива „Подари пакетче, подари радост“ за 2025 година, со која што успеавме да измамиме над 100 детски насмевки. Новогодишните празници не се само повод за украсување на домовите, семејните фотографии и прослави, туку и повод да се сетиме на сите оние кај кои новогодишната еуфорија буди не толку позитивни чувства од различни причини. Пред се благодарност до сите хумани граѓани, просветни работници, како и наши луѓе што живеат во Шведска и Данска, Креативо, Елида Маркети, Махагони, Куманово, кои што се заслужни за оваа реализација, која ни претставува поттик да продолжиме со нашата хумана мисија и да им помогнеме на оние на кои што им е најпотребно. Оваа година усреќавме над 100 дечиња, инаку посетени се повеќе села: село Режановце, село Бајловце, село Клечовце, село Градиште, село Кучкарево и село Орашец, како и социјално загрозени дечиња од Основно училиште Толи Зордумис. Можеме со успех да ја заокружиме и оваа година. Посакувам среќни новогодишни и божиќни празници.